Собранието на Република Македонија расправа за донесување на буџет на Република Македонија за 2016 година, во која се опфаќа финансирање на повеќе области од значење на граѓаните на општина Свети Николе. Пратеничката во Собранието на Република Македонија, господја Благица Ласовска, по оваа точка активно учествуваше во дискусиите, каде што настапи со своето излагање. Најзначајните, најважните и најголемите проекти за општините Свети Николе и Лозово и во наредната година се предвидени и продолжуваат со утврдената динамика. Автопатот Миладиновци Свети Николе Скопје во должина од 47 километри е од есенцијална важност за мојот град, за мојата општина од каде што доаѓам. Истото би го констатирала и за изградбата на експресниот пат Велеска-Дрифаково во должина од 25,9 километри. Оваа траса поминува низ општината Лозово, која исто така има голем бенефит од изградбата на овој експресен пат. Неодамна заврши реконструкцијата на Р-105, односно патот од Анзабегово до село Црнилиште во должина од 2,5 километри, што придонесе за подобра комуникација помеѓу овие две села и општината, но секако и за поквалитетен живот на жителите во овие села. Да подсетам дека со средства од владата на Република Македонија се асфалтира и патот до археолошкото наоѓалиште во Свети Николе Била Зора, која што се наоѓа во местноста Кнежје, што представува многу значаен локалитет не само за нашата општина, туку и за државата воопшто. Планирана е изградба на 54 станови за лица од социјално ранливите категории во мојата општина, што навистина силно го поздравувам. Субвенциите за вредните земјоделци продолжуваат, а особено сум задоволна затоа што во акциониот план на водостопанство Брегалница е предвидена подготовка на тендерска документација и изработка на проект за рехабилитација на преливен орган и бетонски екран на браната Мавровица и рехабилитација на сифонот Свети Николе од десниот магистрален канал на хидросистемот Брегалница. Изградбата на системот за наводнување Немањици, ова беше набарање на земјоделците од мојот крај, е ставен во програмата и истиот е предвиден фазно да биде реализиран. Има уште многу други проекти кои што би сакала да ги споменам, но еве само ќе кажам што досега е реализирано во општина Свети Николе во делот на патната инфраструктура. Патот Анзибегово Црнилиште од 2,5 километри, патот Мустафино Ерџелија од 4,5 километри, патот Ерџелија Кадрифаково 4 километри, патот од Црнилиште до Сарамзалино 4 километри, патот од Овче поле до Свети Николе 9 километри, патот Свети Николе Пробиштип 5,5 километри, патот од Свети Николе до манастирот Ѓуриште 15 километри, извршена реконструкција. Патот од Свети Николе Немањици реконструкција и проширување од 3,5 километри. Патот од Лозово Милино Ѓузумелци од 11 километри. Патот од Дорфулија Каратманово од 6 километри. Патот од Кјоселери до Сарамзалино од 5 километри. Ова се сите проекти кои што досега се направени во општина Свети Николе, нема да споменувам, има и други во делот на образование, во реконструкција на училишта, изградба на нова спортска сала и така натаму и така натаму. И ова се, почитувани колеги, причините заради кои што јас како пратеник од ВМРО-ДПМН силно ќе дадам поддршка на предлог буџетот за 2016 година. Ви благодарам. Пратеничката Ласовска со контрареплика им одговараше на пратениците Хари Локвенец, Сонја Марковска, Ален Ѓоргиев, Милева Ѓоргиева.
Љубиша Николич, Томислав Тунтев и Благој Стојановски од опозицијата, за кои ви пренесуваме дел кои се во одбрана на донесување на буџетот. Вие како коалициони партнери се договарате ли? Колешката пред вас рече дека Груевски одел по селата, вие сега викате дека лета во облаци. Договорете се, имајте еден заеднички став. Вака, како раштимен оркестар сте. Да, договорете се, да имате пуста желба, велите, за власт. А ние сме на власт 9 години. Вие имате пуста желба на секој 2 години да бидете на власт со нас. Пукнавте за да влезете на власт. Во влада сте со нас сега. Вие тоа го сакавте. Не го сакавме ние. Народот не ве избрава, вие сте на власт заедно со нас. И првиот ден, замислете колеги, првиот ден на работа овој нивниот министер, што направи? Си порача Ауди. Која иронија? Ауди, а тоа е единствената странска инвестиција која што ја набркавте од Република Македонија. Благодарам, госпоѓа Лачева. Тоа го направите. Талент. Благодарам. Господине Колешке, збогум, ќе ви каже верниот исток на 24 април. И тоа по 10-ти јубилеен пат. Доаѓате од Радовиш, вие сте човек кој што работи во образование, само во Радовиш имаме направено 3 училишта. Изградено патот Радовиш-Струмица. За какви фабрики затварање зборувате, Колешке? Вие зборувате за фабрики затварање? Вие кои што затворивте 648 фабрики, мислите дека тоа народот го заборави? Па токму граѓаните од Источна Македонија тоа го немаат забравено. Апсолутно не. И ќе ви кажат, на 24 април ќе видите. Почитуван колега, вашата весела математика никако не се сложува со нашата. И никогаш нема да се сложи. Затоа што кога правиме споредба на дела и проекти со нула. И тука тешко дека може да се сложиме. Вие сте човек што доаѓа од образование и сметав дека по-убаво ќе го видите предлог буџетот за 2016 година, а и мислам дека знаете што имаме направено. Тие 25 милиарди евра се распоредени капитални инвестиции во сите сфери на живење, а 50 милиони евра се дадени само во образование. И почитувам колега, од 2006 година до сега направивме 70 нови училишта, а реконструиравме 350 училишта на територијата на Република Македонија. 80 нови спортски сали. Од тие нови спортски сали, една сала има во општина Свети Николе. Зошто кога бевте на власт не ви текна вие во Свети Николе да направите сала? Од Свети Николе е најголемата светска звезда во Ракомет Кире Лазаров. Не ви текна на вас, не направивте вие, ние направивте. Почитувана колешке Мираковска, ова не знам како да го сатам, ова не беше реплика. Очигледно нека ноќеска пред да заспиете сте читале некакви бајки. Бајки раскажувате. Значи, оно што го работи премиерот и целата влада, тоа е континуитет, тоа е начин на работа на оваа влада и на сите нас како пратеници, како пратеничка група. Значи, сите функционери работат така. Вие не сте научени на таква работа, ја ве разбирам. Ама народот тоа го гледа. Народот тоа го гледа и дава поддршка на избори. Тоа е нов начин на работа. Нормален начин на работа кој што оваа влада и премиерот и сите ние во континуитет работиме. Што не беше случај со вас кога бевте вие на власт. Премиер да видиш во некое село или во некоја општина. Мисловна именка беше тоа за вас.